Септември и октомври месеци во кои ќе доминира културно-забавниот живот во источниот регион. Ако Македонска Каменица пред неполн месец имаше богата програма по повод денот на рударите, така се очекува да биде во наредниот период во градовите Штип, Виница, Кочани и Делчево. Исти Бајнско здравоживо е првата манифестација од меѓународен карактер која се очекува да привлече гости од земјава и странство и на која ќе настапат околу 25 ансамбли од земјава и странство. Незиниот почеток е овој викенд со централно дефиле на сред село. Свеченото отворање со дефилето ќе започне во Исти Бајнско на 14 септември во саботата во 18 часот, за потоа да продолжи со фолклорниот караван во Македонска Каменица во неделата на 15 септември. Караванот продолжува и во Берово, на плоштадот во Берово на 17 септември. Оваа година се разбира. Исто така од 18 часот, а финалето, гала концертот ќе биде на плоштадот Ангел Винички во Виница на 18 септември од 18 часот. Во Кочанско пак познатата манифестација Денови на кочанскиот ори се очекува да донесе бројни содржини со гости од повеќе европски држави како и повеќе градови на Македонија. Манифестација чиј почеток е закажан за 18 септември со изборот на Жетварска убавица. Новина годинава и манифестацијата која ќе го има своето прво издание во Делчево, Пијанички денови на сливата, која ќе се одржи во период од 19 до 23 септември. Централниот настан ќе биде на 21 септември сабота. Во рамки на манифестацијата е предвидено да се откине првата слива на 19 септември. На 20 септември ќе имаме меѓународен фестивал на карикатура и афоризми на тема Внимавај слива, за која цел веќе се распишани конкурси за пријавување на творби од овие области, значи од областта афоризам и од областта карикатура. И на централниот настан е предвидено да во сабота да имаме надпревар во печење на ракија, подготовка на мармалад од слива, цгатко од слива и компот од слива и подготовка на бели пецива со производи од слива. Се чини најатрактивниот настан ќе биде во Штип. На 11 октомври започнува Штипската пастрамалијада, која годинава ќе се одржи на ист датум со најпознатиот македонски музички фестивал Макфест.